Скоро Крушево на Белград Бар. Се повеќе поголем број на туристи, тоа е нашето мото. Крушево е град на историја, култура и традиција. Крушево го развиваме како авантуристички и бренд дестинација. Дестинација за 4 сезони и очекуваме голем број на потенцијални гости, туристи и туроператори. На кој начин мислите српските туристи да ги, со кој вид на туризам да ги привлечете во Крушево? Крушево имавме годинава светско првенство за параглайдерство, имаме доста патеки за велосипедисти, авантуристички парк и карпа за болдеринг во спортската сала во Крушево. Тоа значи поголем раст и развој на нашата општина, со тоа се поголем број на туристи. За една година Крушево бележиме раст од 70% повеќе посетеност. Овој квартал, првиот квартал од 2020 година, имаме 30% повеќе посетеност за разлика од минатата година, што значи ја развиваме таа дестинација. Ние како општина сме должни на туристите и на сите оние кои се добре дојдени во Крушево да им овозможиме подобра инфраструктура со патишта и подобри услови за престој. Наша цел е туристите да престојуваат ден повеќе. Тоа значи туристичката подобра и поголема туристичка такса во нашиот град, а со тоа поголем раст и развој на нашата општина. Годинава Македонија на Белградскиот сајам. Како годинава се представува и ќе се зголеми ли бројот на српски туристи? Очекуваме оваа година да има поголем интерес од страна на српските туристи за природните убавини на нашата земја. Говориме дека и покрај тоа што едни од најтрадиционалните гостини се српските гости во Скопје и во Охрид, сепак ценам дека патниот правец Е-75, националните паркови, нашата гостопринство, гастрономијата и се повеќе виските тури си го взимаат својот замав. Во тој момент и во овој момент може да кажам дека токму Република Северна Македонија и оваа година со голема делегација се представува на сајмот за туризам во Белград. Очекуваме оваа година исто така да продолжи трендот на српски туристи и во поголем број да ја посетат нашата дестинација. Има ли некои статистички податоци? Растот на српските туристи во 2019 година во рамките на очекувањата. Комплетно целиот туристички сектор е во пораст од 3 до 5%, токму кај нас е 5%, нешто повеќе е бројот на ноќевања. Се надеваме дека оваа година, 2020 година, српските туристи во поголем број ќе не посетат и нивниот раст ќе биде двоцифрен. Истото тоа го очекуваме и за целата Адриатик регија, а фокусот ќе биде на повеќе емитивни пазари, од кои што секако српскиот пазар ќе има посебно внимание. Сумите имаат проблем со кинеските туристи заради коронавирусот. Како се може? Македонија не е толку изложена на кинескиот пазар, воопшто и на азискиот пазар. Ние досега имавме визна либерализација со кинескиот пазар и може би за тоа некако ја избегнува нашата дестинација или не беа вклучени во тие балкански или бела чао тури. Според мене мислам дека Адриатик регијата најголем удар во овој момент ќе осета Словенија, Хрватска и Србија, затоа што во овој дел на Адриатик регија има од прилика на годишно ниво околу 350 до 400 000 туристи од Кина.